Утре сабота, Штип ќе биде домаќин на државен натпревар во спортско качување во организација на качувачкиот клуб Астибо. Ќе бидат опфатени младински категории, односно деца У9, У11 и У13 категории, како млади и сениори. Подготовките одат добро, веќе сме при крај со поставувањето на насоки за натпреварот. Да, како што спомена, ќе имаме младински детски категории, младински сениорска, затоа што категориите кои ни беа претходно У19 веќе прераснуваат во сениори, па од оваа година и ја обновуваме таа категорија со поголем број на натпреварувачи. Ќе настапат повеќе од 40 натпреварувачи од три градови од Македонија, од четири клубови. Тингот или на мејлот се пријавени некаде околу 43 од три града од Македонија, од четири клуба, значи Скопје, Прилеп и домашните од Штип. Иванов вели дека се подготвени за настап на утрешниот државен натпревар, но фокусот е ставен и на самата организација. Сме организатори на натпревар, нашиот фокус е поголем околу организацијата. Да, натпреварувачите се веќе искусни во тој дел, дури и децата, па и постарите. Така да повеќе внимание обрнуваме да биде квалитетен натпревар во поглед на добри насоки и секако сето тоа да биде навремено изработено во најдобар ред. Овој државен натпревар во спортско качување ќе се одржи на вештачката карпа во балон салата при Основното општинско училиште Ванчо Прке во Штип. На вештачката карпа која ја изградивме пред година, година и пол дена. Тоа е втор натпревар кој се одржува овде. Претходниот беше лани во март. И ова е некој предвестник на Балканското првенство за деца до 14 години, кој ќе се одржи на 14 јуни во Скопје. Па државниот натпревар е некој како поттик за да се мотивираат за две недели да дадат се од себе. Интересот за овој спорт е во константен раст, а овие спортски натпревари се интересни за публиката во Штип. Да, лани бевме изненадени од бројот на посетители кои не го очекувавме и атмосферата беше одлична. Другите беа изненадени. Да продолжиме? Да, лани бевме изненадени од бројот на посетители кои дојдоа да го гледаат натпреварот. Помина одлично, многу подобро од тоа што очекувавме, затоа што кога организирате нешто прв пат на ново место, многу работи се во мисла дали ќе бидат како што треба. Оваа година организациски е многу полесно затоа што веќе имаме искуство од лани. Мислам дека у делот на публика нема потреба да се грижиме, Штип е спортски град, знаат секогаш да испочитуваат таков вид на настан. А во делот на заинтересираност е во константен раст од кога почнавме. И раст и пад. Така да, најбитно за нас е што успеавме да задржиме некои категории што порано ги немавме. Во случајот што имаме веќе на ниво на сениори, се оди во најдобар ред. Најмладите категории ќе започнат во 11 часот и 30 минути, додека пак поголемите категории започнуваат во 14 часот. Овој државен натпревар во спортско качување во дисциплината водство.